второ продолжение, трет и последен ден на дебатата за усвојувањето на закона за употребата на јазиците, но тука сум пред вас да изразам големо разочарување од денешната одлука на опозицијската политичка партија кај албанците, предлагач на два амандмани за промена на закона за употреба на јазиците, и тоа да не учествува на денешната дебата, ниту да даде придонес кон усвојување на закона за употребата на јазиците, но тоа е продолжение на истото такво делување деструктивно и во минатото, кога не го гласа првиот албанец председател на Собранието на Република Македонија, господинот Ала Џафери, кога не гласа за изборот на реформската влада во Република Македонија, не гласа за разрешувањето на јавниот обвинител Марко Зврлевски, и денеска истата таа партија се повлекува и не дава никаков придонес за усвојувањето на законот за употребата на јазиците, за прецизно кажана за употребата на албанскиот јазик, и зато изразувам длабоко жалење за нивната денешна одлука, но јас сум сигурен дека граѓаните ќе знаат тоа да го проценат правилно. Благодарам многу. Значи, вие сте сведоци. Точно. Затоа што ограничување на реплика е повредување на деловникот на Собранието на Република Македонија. Во деловникот репликите не се ограничени. Ја не можам да ги ограничам пратениците во должината на нивните говори. Има пријавено уште 4, вториот репликант е на среде говор, и очекувам дека некаде до полнок ќе се исцрпи дебатата по првиот амандман, и не знам дали ќе стигнеме да гласаме по тој амандман, затоа што рокот ни истекува вечерва за да деловнички, нели, по член 171В, имаме 3 дена за дебата во второ читање во Комисијата за европски прашања, и јас сум обврзан деловнички да ја затворам дебатата вечерва по овој предлог закон и да го проследам законот за понатамошно читање. Без разгледување или со разгледување, без усвојување или со усвојување било кој амандман, ќе видиме до вечерва на полнок. Не, ова е стрикно почитување на деловникот на Собранието на Република Македонија и искажување на ставот на политичката партија ДУИ, која што всушност не поддржува промена на законот за употребата на јазиците, кој што е предложен од владата на Република Македонија и е производ на компромис, политички компромис помеѓу коалиционите партнери. Тоа значи дека немавте договор со СДСМ за амандманите, дека имало. Добро, зашто глумите демократија? Не глумиме воопшто демократија. И тоа што ние денеска, вчера и во првиот ден на дебатата на Комисијата за европски прашања го правиме, е всушност целта на Демократската унија за интеграција, тој закон да биде усвоен што е можно поскоро, на пленарна седница, не променето.